Добар ден од мене. Ќе бидам многу краток, само ќе нафрлам неколку поенти кои што беа спомнати тука. Пред се сакам да го појаснам на Кјахил, кој спомна дека 2002 година бил во Државна пописна комисија, пописот бил фалсификуван и се се заборавило. Тоа не е точно. Ние како Народно движење за Македонија во 2009 година имаме поднесено кривична пријава за фалсификување на пописот од 2002 година и таа пријава лежеше закочена 6 години. И во декември месец, сега пред 4 месеци, кривишниот предмет го дадовме на специјалната обвинителка, но таа гледаме мудро молчи. Иако тоа прашање за нас, пописот фалсификуван е врвно прашање, прашање на сите прашања, бидејќи со тој попис државата беше осакатена. Бидејќи ве гледам тука дека има и странски представници, да знаат дека ние сме можеби единствен пример врз основа на тој попис каде што македонците во собствената држава сме граѓани од втор ред и сме предмет на една невидено малтретирање од едно малцинство. Е сега околу изборите, само да нафрлам неколку тези за избирачка список, тука не треба многу да се манипулира со тој список, бидејќи јас ќе ви кажам дека е уште пред 10 години, тоа ми е сигурен податок, во Министерство за внатрешни работи имаше запишено 2 милиони 400 хиляди државјани на Република Македонија. Значи, според изборниот законник, изборното тело го сочинуваат сите лица кои што наполнили 18 години да се деловно способни и да се државјани на Македонија. Од тука, значи, Македонија има 2 милиони 400 хиляди државјани кои што имаат право на глас. Така да во контекст на сите тие наши браќа и сестри од Пустец што се спомнува дека биле фалсификувани, не е точно, бидејќи тие во најголем дел 97 година беа попишани како државјани на Македонија врз основа на една одредба од законот што ја даваше за исклучителна натурализација, бидејќи доволно беше само по потекло да бидат македонци, не им се бараше ниту стан да имат, ниту вработување, ниту некои други услови за да стекнат државјанство. Е сега злоупотребите, значи треба да се барат на друго место, евентуално овие луѓе да не гласале и во Македонија и во амбасадата во Тирана. А списокот него чепкате, тие луѓе имаат право да гласат, тие се државјани на Македонија и тука нема ништо спорно. А бидејќи тие луѓе немаат тука собствен дом, најмногу беа запишувани на Димче Мирчев, тоа е улицата на МВР, а подоцна на некои други адреси и тие адреси беа измислени. И тоа не е ништо страшно, еве бидејќи има представник на бугарската амбасада, убаво знае дека тие 10 000 македонци кои земаат државјанство во Бугарија исто така се напишани по 50-60 на една адреса и сите тие гласаат во Бугарија. Значи не е спорно едното гласачко право, евентуално да не е значи само злопотребено. Во однос на медиумите што се кажа, тука нема искрени намери да се поправи медиумската сфера, бидејќи гледам тука сите партии се во коалицијата со СДСМ. Значи таа најава што ја гледаме од Груевски зајат дека сакаат слободни медиуми, тоа е една голема измама за граѓаните, бидејќи тие демократијата си ја сакаат само за себе. И јас не слушам тука од малите партии да се бунат, зошто нивните партии сега ги нема по медиумите. Значи нивната смисла е сега Груевски да го тргнат да биде и зајат со него на медиумите, а другите партии пак да ги нема. Да нема никој по медиумите. Затоа ние ако сакаме вистински избори, треба да се избориме сите партии да имаат равноправен настап. Без дали се мали, дали се големи, сите да го добијат тој медиумски простор, само така може да се представиме пред граѓаните. Благодарам.